civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Разговараме со професор доктор Людмил Спасов, председател на Советот за македонски јазик, но тоа е само една од неговите обштествени научни функции. Сепак зборуваме со еден важен научник од областта на литературата, лингвистиката, една фигура која ја познаваме по долго време, со децении работи вредно во домените кои се многу важни за идентитетот, за развојот на една земја, на едно општество, на една култура и јазик се разбира. Денеска со професорот доктор Людмил Спасов ја користиме приликата и малку да проговориме за неколку негови, се разбира, важни истражувачки научни активности, но заради времето се разбира ќе направиме само еден краток преглед. Добар ден, професоре, и ви благодарам што дојдовте во студиото на Цивил. Во рамките на моите подсетувања за вас, навистина налетав на огромен број и наслови и активности и достигнувања кои вие ги имате спроведувано како научник, како лингвист. И се разбира, не е лесно да се набројат сите, но би сакал да почнеме еве со книгата која ја имате и пред вас, Јас години плодни. Вашите научни достигнувања во оваа област, лингвистиката, се импресивни, може да се каже, заедно со вашите соработнички и соработници во изминатите децении дојдовте до многу интересни резултати. Може ли да ни презентирате накратко барем една-две од достигнувањата кои се поместени и во таа книга за која е пред вас, а сметам дека е добар почеток токму она истражување за диалектите во земјава и во соседството, поточно југозападниот дел на Вија Игнација од Драч до Костур за немнозинските диалекти, односно за диалектите на немнозинските заедници. Значи во Северна Македонија, во Албанија, во Грција. Можете ли нешто, еве, за почеток да ни дадете тоа за тоа? Интересот за диалектите надвор од нашата држава, каде што се зборува македонски јазик, но не само македонски, туку и други, не случајно го нарекува, го именуваат Балкан или една мешаница, што е многу позитивно според мене, почнува уште од моите најрани години, односно од моментот кога влегов на овој предмет кој што се вика историја на македонскиот јазик или историја на македонскиот писмен јазик, фактички два предмета, тоа се предметите, на Блаже Конески, кој што так директно професорот настојуваше јас да ги... И го имате и него на насловната страница на книгата. Најнапред, во тоа време, не беше така лесно да се добијат некои средства човек да патува по овие држави, и освен тоа, беше ограничено патувањето во Грција, визи, постоја во Албанија, практички не можеше да се влезе, туку многу специјални дозволи требаше да се добијат, но со време тоа сето се демократизира, се заокружи, и почнав сам да одам со своје возило, нели, со своји пријатели или сосема сам, кај луѓе што ги знаев или ги запознавав индиректно, кои што чисто деца, да речеме, беа наши студенти, имавме ние студенти од Албанија и од Грција. И одев и го истражував оној момент на јазичниот и психолошкиот идентитет на тој кој што живее надвор од оваа држава, се чувствува повеќе или помалку македонец, но ме интересира и другите заедници. Така што со време се роди кај мене идеја да почнем еден таков проект да истражиме. Проектот од причини конкурирав неколку пати, меѓутоа од различни причини, меѓу другото и финансиски, едноставно не можеше да се оствари. Сеќата се запали, се отвори, кога се запознав со еден колега од Универзитетот во Хелсинки, од Финска, и кога ми кажа дека Европската
Унија е заинтересирана за проекти токму од ваков тип и дека него тој ќе конкурира преку својот факултет за ваков проект. И навистина, предходно со него, тој дојде на семинарот, на меѓународниот семинар во Охрид, нели? Со него ги испрошетавме сите овие делови за неколку дена. Значи, одевме во Грција, во северниот дел, односно западниот дел од Грција, одевме во Албанија, се разбира Тирана, меѓутоа Елбасан, Корча и така натаму, да ги видиме овие сите ситуации и низ целата Западна Македонија. Беше човекот познат балканист во науката, беше фасциниран, бидејќи ми рече прв пат во живо можам ова да го доживеам, бидејќи кога сум одел службено, да речем, на Универзитетот во Солун во поранешните години, тогаш едноставно не ме носеа таму, не ме водеа, или беше на некој начин забрането, или тие што се јавува како по цензура, тие луѓе што ми ги носеа. Ние најдовме своји, ако можам така да се изразам, јатаци на сите овие места, кои што не водеа тие меѓу луѓето, ја скажуваа своји приказни, ни вадеа писма што ги пишувале нивните предци меѓу по Првата светска војна, па и по Втората светска војна и така натаму, и така натаму. И од сето тоа се роди идејата за проектот, поддржан од Европската Унија, и од тоа излезе книга, која што има и на интернет, нели, во две изданија, електронски и како хартија, од издање на Универзитетот во Хелсинки. Бе фасциниран од она што го открив, кое што морам да признам делумно се разликува од она што го учиме во учебниците, нели, на факултет. Зошто? Затоа што животот е живот, мислам, животот се развива. Она што е запишано во учебниците е еден момент од тој историски развиток и се запознаваме со многу луѓе. Можам да ви кажам дека постои тоа македонско чувство кај првата, кај втората, кај третата генерација. Некои дедовци кажува дека нивните внуци или баби кажува дека нивните внуци веќе не знаат македонски јазик. Сега зборувам за македонска заедница, дека не го познаваат тој јазик, меѓутоа постои едно чувство, но од друга страна најдов цели фамилии кои што активно се ангажирани и своите внуци да ги учат македонски и зборуваат со нив. Имам такви пријатели, сега не споменувам имиња, во Воден. И имавме и една ваква ситуација. Мајката зборуваше за ќерката, ете сега ќерка ми моја, која што зборува македонски, треба да студира, ние сакаме да студира архитектура, па мора да студира во Јанина, таму и се најде место таков, ето и систем, нели, на високо школување. Но, и рекоа, ти зборувај си кој својот јазик, песни ги своите песни, но за животот овде, во оваа држава, ти треба грчкиот јазик. И треба да бидеш ти грчки архитект и така натаму и така натаму. И се разбира англиски, германски или кај ке се упати во текот на животот. Во Албанија беше многу интересна ситуација, особено во регионот на Корча, каде што живее активно, благодарејќи на оној дел од Преспа, нели, долна, што се нарекува Долна Преспа, нели, пусте, каде што пусте се општината, меѓутоа целиот регион е Долна Преспа, каде што има училишта по македонски јазик многу одамна и тоа се негува. Неодамна, пред две години, бевме таму да се запознаеме со децата, држевме предавање и обука за наставниците што предаваат македонски, а добар дел од нив студирале точно на нашиот факултет Блаже Конески, нели, во Скопје, и видовме дека децата апсолутно го владеат својот јазик. И дури има една ситуација, има едно село што според кажувањата на тамошните луѓе, неколку пати по Втората светска војна се менувало тоа одело во Грција, тоа одело во Албанија. Нели? И сега како што одело, кога одело во Грција, не се учело македонски, кога дошло во Албанија се учело македонски. И такви ситуации имавме. Се разбира, македонска заедница постои и во развиена македонска заедница во Елбасан. За Тирана намерно не зборувам, може да се каже дека Тирана е најголемиот град во Албанија кај што живеат македонци. Во ет, ама прифатливо, бидејќи тоа е главниот град, нели? Таму се миграции се работи за големи миграции и така натаму. Натаму во Република Србија одевме каде што имаме македонски иселеници, нели, во Јабука, Панчево и така натаму, каде што има таму има македонска читална. Меѓутоа, дури одвеме навреме и македонско радио, радио на македонски јазик, некогаш имало и школи, но официалното објаснение беше дека не сакаат да учат на македонски.
Е сега, зошто, како, што, тоа се веќе причини што може би се културолошки, нели, зависно од политиката, државната политика за јазиците, за немнозинските јазици, многу е во зависност во тоа. За Бугарија, во Бугарија пред 3 години едно истражување прав и напишав статија за тоа. Во Благоевград најдов на една најдовнен човек во една продавница, речем. И човекот прво ми зборува дека ете јас не само што сум се чувствувам македонец, меѓутоа и ја помагам македонската заедница, значи човек што има некои средства, нели, некој бизнисмен со современ јазик кажам и така натаму. Меѓутоа имаме и друга ситуација, имаме веќе втората ета генерација каде што се измешани бракови, каде што некои намерно го потиснуваат своето да своето потекло, но не може тоа да се потисне. Барем живее во песните, во разказите и се можеме да мисла на Блаже Конески да кажам дека наша одна идеалната татковина е фактички запишана во песните и во народното творештво, не само на македонците, туку и на сите други заедници. Ете, тоа е истражувањето на диалектите и културолошки на заедниците. Една интересна работа што пред малку ви ја кажам дека во Корча постои като една катедрала, православна катедрала, изградена некаде пред крајот на 80-те години, и тоа о, како подарок од грчката страна, од грчката црква, бидејќи нениот архиепископ е грк по потекло, но таму еднаш неделно се пее, се служи служба на македонски јазик, што овој го дозволува. Тоа се, значи, убави моменти за мене. Значи, таква е отворена политика, постои во Албанија, во Грција не, постои во Србија, постои во Хрватска, значи отворена кон македонците, во Бугарија, Бугарија не постои. Значи тоа е ситуација што зависи, нашите сознанија дојдат до тоа, што зависи од државите какви се нивните јазични политики. Мощно интересни достигнувања, на вистина вреди да се влезе и во оваа книга, во содржината на оваа книга, а секако и линковите кои ги давате, односно литературата која посочувате во книгата, за да може да се копа и подлабоко во оваа тема, навистина и возбудлива, интересна, особено за некој што не мора непосредно, туку може и посредно да се занимава со јазикот, нека биде тоа новинар или било каков интелектуалец, и ќе се запознае повеќе со димензиите на тоа што подразбира јазикот, истражувањата во доменот на јазикот, диалектите и така натаму. Јас би сакал, ако ми дозволите, да ви поставам едно прашање кое предпоставувам е далеку под професорското или универзитетското ниво, но еве да ја искористиме оваа прилика за малку и основна едукација. Дајте малку да видиме основни, неколку основни поими. Што е литература, што се диалекти? Што значи стандардизација? Кога е стандардизиран јазикот? Еве, слушнавме еден политичар неодамна, два пати кажа дека е стандардизиран јазикот, македонскиот јазик во 1977 година. Тоа е, впрочем, годината на запишувањето на јазикот во Обединетите нации. Еве, малку околу тие основни поими, да видиме, да разјасниме малку, бидејќи се чини дека постои известно недоразбирање. Значи, многу се потребни да ги да објасниме, се согласувам со вас. Она што посебно ме направи, особено ме направи год, дека овие два проекта, секој има еден друг проект, ќе ви споменам, тоа е Кониковското евангелие, фактички првото евангелие од 1865 година од Јужна Македонија, значи сегашна Република Грција, тогаш било Турското царство. Се разбираме, напишано, замислете, од левата страна на грчки народен јазик, од десната страна на македонски народен јазик. Што значи дека тие две заедници тогаш живееле свој соживот, имале свој соживот, еден нормален соживот. Истина, е, пред термините, дајте малку да видиме кој е тој, како изгледа тоа, што, значи, за што се да работи потрачно. Само да завршам, мислата, она што особено ме напри год, дека и двата проекти се финансирани од фондовите на Европската Унија. Значи, зошто? Затоа што Унијата настојува во своите политики да ја покаже различноста на културите, на јазиците во незините
ајде да речем граници, односно рамки. Значи тоа е убавината на наслов. Впрочем, и еден од основните слогани на Европската унија е обединети во различностите, United in Diversity. Ова сосема се склопува. Овде така. За жал неколку пати се обидував да добијам средства, бидејќи сето тоа чини и бавење, се разбира, човек да плати ако ништо друго бензин, спиење, тоа што ќе го јаде таму и така натаму и така натаму. Овде, за жал, не наоѓав во тој момент на големо разбирање, меѓутоа најдов овде преку унијата. Морам да кажам дека политиката на СФРЖ, барем во овој поглед, беше насочена кон различностите, ова што го рековте, личи на она, на унијата, меѓутоа не беше на моменти доследна и така натаму, и така натаму, и сосема друга тема, не влегувам во таа тема. Она што го споменавме пред малку, значи во 19. век, благодарејќи на протестантската мисија, на американската протестантска мисија, во овој крај на, да речем, југоисточна Европа, доаѓаат протестантски мисии, нели Мистон, на сите ни е познато во еден по филмот, и настојуваат да се преведе евангелието, бидејќи овде не важе латинскиот јазик, туку грчкиот јазик, нели, да се преведат на локалните јазици, бидејќи се смета дека Бог ќе се почитува највеќе ако се пее на свој јазик. Тогаш се создадени бугарското евангелие, нели е преведено. Преведено е, внимавајте, македонското, значи не случајно. Имаме на албански, на народен грчки јазик и на влашки јазик. Сето тоа се простира во овој регион, условно речено, од Пловдив, па се да се спуштам до Корча и подолу, нели, до морето, нели, до Валона и така натаму. Е, сега. Се извинувам, морам да ве прекинам. Уште еднаш да повторим. Значи, евангелието е преведено на македонски и на бугарски јазик во конкретно 19-тиот век. Во рамките на... На средината на 19-тиот. На средината на 19-тиот век. Во рамките на протестантската мисија на Соединетите Американски држави. На американските протестанти. Значи, преведена е како посебен македонски јазик, да, евангелието, посебен, да, бугарски, посебен, да, влашки, албански, така, народен грчки јазик. И двојазични се, од левата така, страна е грчкиот текст, нели? Така. Бидејќи грчкиот е јазик со престиж во тоа време, нели, во турското царство. Да. И од другата страна се овие по-малку значајните јазици, да речем, за тоа време, македонски, за тоа време, албанскиот и така натаму и така натаму. Значи, многу е важна таа. Секое издание, секое посебно издание било со на грчки јазик и од десната страна, да речеме, на локалниот или некој друг јазик, на албански, на грчки, на влашки и така натаму. И благодарејќи на повторно на колегите од Финска и на тој европски проект нагласувам, од Университетот во Хелсинки, овој ракопис се пронајде во библиотеката на патриаршијата во Александрија и тоа беше откритие, односно, како што рече еден грчки колега, филолог, оживеавте мртовец. Тоа беше оживување на еден мртовец, бидејќи се знаеше во науката дека постои, меѓутоа никој го немаше видено во целост. И се најднаш ние го видовме, не ви го добивме во своји раце, се преснимиме, тоа се направи и се формира два тима, еден фински, еден фински и меѓународен, и во кој што учествува на гласовам и бугари, и грци, и срби, значи научници. И македонци, предпоставувам. Се, аз би основата, да, нели, да, на македонскиот, и аз го водам македонскиот тим, нели, так, на финскиот. Да. Меѓутоа, сакам да ја нагласам меѓународната компонента во тоа. Так. И излезе едно многу во издание кое што доби Финската академија на науките го објави, кое што се цитира секаде по интернет, може да видите, и доби многу рецензии во странство и доби едно угледно, едно престижно научно издание. Меѓутоа за сето тоа лежеше огромна работа. Е сега, ова се многу важни моменти кога ја промовира книгата во Охрид 2008 година, го нагласи во овој важен момент, ако овие заедници, го повторувам, живееле некогаш заедно во еден соживот, како нормално, како тако некогаш подобен, некогаш повош, зашто не можат да живеат и во иднина, нели? Е, бидејќи мене ме привлекува целиот тој овој регион, овој фантастичен регион, пребогат со култура и така натаму, се да не влегувам во такви описи, но на вистина секаде има многу култура.
Е, па мислам дека е време да, да кажеме и неколку работи за основните поими, е, да, да ги разчистиме. Основните поими вака. Нејасно ти. Значи, овие работи се учат од петото, деветто одделен. Значи, е сега, кој ги научил добро, кој не ги научил, негова е грешката, видиќи мора да ги научи. Сега се достапни преку интернет и така натаму и така натаму. Значи, изборувам за официалните сајтови, неофициалните места. Е, сега има милион и една дискусија, да речам, милион и една паметна работа, но милион и една глупост. Но не е доцна и ако сте во поодминати години, ако не сте го научиле тоа од 5 до 9, да го научи сега, можете и сега да, да се научи. Тоа не се многу тешки, значи, дефиниции, да, аз колко што знам. Постои народен јазик. Значи, постои еден географски простор во кој што се простира еден јазик. Но, да се разбереме, тој јазик не се простира сам. Барем на овие простори. Секогаш е комбиниран со некои други јазици, што е нормално, и тие јазици меѓу себе сакале или не сакале си влијаат. И затоа не случајно во 19-тите од веке развиена наука што се именувала, што се именува балканистика, во која што сака да, која што сака да покаже дека овие јазици, мешајки се меѓу себе, се ускладила и во лексиката, во зборовите, и во граматиката, па дури и во фонетиката, или во изговорот и така натаму и така натаму. И тоа се вика, и тоа се нарекувало, и тоа било огромно откритие, значи пред крајот на турското царство, пред крајот на турската империја, и се именувало балканистика. Меѓутоа, ако се свртиме по поглед на барем во европската географија, ќе видиме дека секаде на неколку места имаме такви, значи Шпанија, Португалија и така натаму, имаме, сега ми текнато, пример Франција, Корзика и така натаму, се имаме мешање на јазиците и мешање на луѓето. Зошто? Па луѓето се мешаат. Нели, родителот е од еден јазик, едниот родител, другиот родител, други јазик, детето го учи едниот и другиот и така натаму. Е сега, постои тоа е диалектологија или географска лингвистика или територијална лингвистика. Меѓутоа, кога постои држава, мора да постои еден јазик што е стандардизиран, што се нарекувал, се нарекува и ден денес литературен јазик, или тоа е постар термин, и нов, понов термин стандарден јазик. Што значи тоа? Тој јазик има своите, има своји стандарди, како што секоја работа овде, секој предмет има своји стандарди на производство, и тој јазик има своји стандарди и служи на администрацијата, или како државен јазик, на војската, во науката, во политиката, во официалната комуникација и во комуникациите со надвор. Тоа е стандарден јазик. Тој јазик обично се базира, се темели на некои важни настани или на некои важни личности. Да споменам дека италијаните го темела својот стандарден јазик на Данте Алигери, на неговото дело, нели? Ако италијан, многу често италијанец од севера, некој помалку образован Италија, и италијанец од јужна Италија, не може да се развиват меѓу себе, но ќе се послужат со стандардниот јазик. Ние го имаме стандардниот македонски јазик, за прв пат стандардизиран 1903 година, внимавајте, со познатата книга на Крсте Мисирков за македонските работи. Мисирков вели, оваа книга и јазикот на оваа книга од сега натаму ќе биде за мене македонски литературен јазик. За жал, значи, да, значи имаме на некој начин историја. прва е, стандардизација и што вели Мисирков натаму? Да. Мисирков вели, ако македонецот од Северна Македонија му подаде рака на македонецот од Јужна Македонија, македонецот од Западна Македонија му подаде на Источна, тие ќе се вкрстат на оската Битола Прилеп. Тоа значи, Мисирков ги нагласува централните говори на западно-македонското наречи, или, ако се движам по оската, ќе кажам Битола, па ќе кажам Прилеп, па ќе кажам Велес, и ќе кажам нели, дополнително Кичево, и ако Кичево го нема, тоа значење, ничам, во културолошка смисла. Во тој, но тоа е, тоа е таа оска, Мисирков не го споменува Кичево, подосна го се споменува, меѓутоа и јас го кажу. Е сега, тоа е стандардниот македонски јазик, се базира на овие диалекти. И се разбира, морам да ве потсетам на настан, кога доаѓа до приближување меѓу Тито и Ѓорги Димитров, и кога се отворат школи и културни центри во денешна Република Албанија, во, значи, во Пиринска Македонија,
се предава настава на овој стандарден јазик. Значи, тие луѓе учат овој јазик. Дуи Конески реагира на едно место дека ете тие велат, некои велико бугари велат дека децава не го разбираат тој јазик, а Конески одговора, па тоа е стандарниот македонски, тоа е литературниот македонски јазик, кој што децата со радост, со сласт го учат. Так, како што јас и вие може да се случи да не разбереме некој диалект на македонскиот јазик со кој не сме имали толку комуникација. Богу, значи, јас сум имал такви ситуации кога, да речеме, сум преведувал така на своји пријатели од, да речеме, Гевгелески. Да. Значи, бидејќи не може да разбера, не, не ми е струка тоа, па да, им велам по-полека зборувајте. Да, за да може да преведете на да, за да може да го трансформирам, да, дали, на стандарден јак се разбира. Што не значи дека тоа не е македонски јазик, но е диалект кој е... Абсолутно, тоа е сосема нормална ситуација, тоа е сосема... Или за оние што живееле во Лондон, добро знаат дека оној кокни во источен Лондон не може да го разберат луѓето што живеат во Нортвеста. Ова е меѓународна комуникација. Значи, се она што се подпишува надвор државата, ако се работи за македонски јазик, ако не се земе англиски, нали, во двете насоки, се подпишува на македонскиот стандарден јазик, или да речеме на грчкиот стандарден јазик, на албанскиот стандарден јазик, на францускиот стандарден јазик, нели, на бугарскиот стандарден јазик, на српскиот стандарден јазик. Имаме, например, се ако споменавме Срби, имаме такви диалекти што едноставно не можеме да ги разбереме во оној прв момент, нели? Меѓутоа, кога тоа ќе се преведе, условно речем, ќе се сформира на стандарден јазик, тоа ќе го разбереме. Е, тоа е ситуацијата меѓу диалектите и стандарниот јазик, и се она што е меѓународна официјална комуникација се прави на стандарден јазик. Так. Професоре, денови ве гледам, има навистина една бура која зафати македонската јавност од реакции кои се однесуваат на содржината на македонската дипломатска нота, или, со други зборови, унилатералната изјава за македонскиот јазик, што ја поднесе македонската страна во првата меѓувладина конференција во Брисел на 19 јуни. Тоа е една бура на вистина во која гледаме еден страф или внесување страф во јавноста меѓу граѓанките и граѓаните на земјата, некои би рекле меѓу македонките и македонците, меѓутоа јас мислам дека е тоа една порака, една бура која ги зафаќа сите што живеат во нашата земја. И дали може да го толкувате тоа? Дали ова се заснова на некое знаење, или пак нешто друго е во прашање, како го толкувате? Значи, би рекол дека овие работи с предмалку што ги зборуваме се учат од 5 до 9 одделение, не ви тоа треба се научат. Меѓутоа, од друга страна, ќе ви кажам дека е нормално, дека прифаќам, и јас како, да речем, македонец, прифаќам дека, бидејќи сме ние мала заедница, не ви, еве словенците да ги земеме како една аналогија, да, секој се плашиме некој да не ни одземе нешто, нели, тоа е нормално. Не, и ако излезете од дома надвор, секој се плашите, нели, дека некој може да навреди вашата куќа, вашата фамилија и така. Сето тоа представува една мала култура, нели. Е, сега, фамилијата е една мала култура. Е, сега, македонците е нормално дека го имаат тој страф, особено од оние премрежиња што се преживувале во историјата. Меѓутоа, можам да кажам дека овие договори кои што ова што се случи, нели, со договорот, од една страна имавме македонска изјава, од друга имавме бугарска изјава, да, односно претходно бугарската унилатерална изјава. Бугарската беше основна, па ние си ја дадовме својата. И двете влегува како јас не би сакал тоа да постои, не е официјален. Искрено, ако мене ме прашате, не би сакал да постои, бидејќи има со бугарите што да си кажеме како да се работуваме, значи само и вие знаете, сите ние знаеме колку само наши луѓе одат на скијање, ако ништо друго во Бугарија или по бањите и така натаму, колку бугари доаѓаат, нели, тука и така натаму, зошто не има и своји врски голем дел на
македонците од Егејска Македонија имаат фамилии таму, половина фамилија во Бугарија, половина и така. Значи, најблаго кажано, политиката постави непријатни бариери меѓу луѓето и меѓу културите. Тоа да почне, да, но да. Кога веќе се даде таа изјава, она наша изјава е сосема логична и сосема добра, бидејќи зборува за стандарди. Дали МНР имало потреба воопшто да се консултира? Тоа е една дипломатска нота која нема зошто да се занимава со науката со која вие се занимавате. Да, имала потреба да се консултира не во оној политички одел, нели? Така. Туку во оној други одел, во оној стручни одел. Затоа, преку Советот издадовме, значи, одржавме две водени седници. Так, Советот и зададовте сообщение, јас го прочитав сообщението. Да, сообщение беше дека е испочитуван македонскиот јазик. И сега интимно, ако можам да кажам, моја животна желба, што сум зборувал на студентите, ме мечтам за тоа, македонскиот јазик да биде на официалните јазици на Европската Унија, да сме живи и здрави, да го дочекаме тоа. Тоа значи дека територијата... Да, тоа е голем чекор, всушност. Да, да, и тоа значи дека територијата се проширува на едно огромно подрече, не ли? Така е, се јавувам, да речеме, во Брисел и се зборувам на македонски јазик, ме преведуваат, за оние што треба да ме преведуваат, некои што не треба, не треба да ме преведуваат. Меѓутоа, гордоста моја не се мери кога зборувам на македонски јазик, значи на својот јазик, значи другите ме почитуваат. Да, не можете вие да и се обратите на Европската Унија, не морате повеќе да и се обратите на Европската Унија на англиски, француски, да, германски, јазик, за да го преведувате, да, тоа во своите кабинети, туку год... испраќате писмо на македонски јазик, тие се обврзани да го преведат вашето. И сум год на тој момент, значи тоа е, тоа е многу убав. Да, многу момент. Да. Тоа треба да биде јасно дека што тоа всушност значи. Тоа беше нашето прво сообщение, дека јазикот е испочитуван. Второто сообщение беше токму до објаснение поврзани кое за она што го напиша едностраната, како се вика тоа, еднострана изјава, декларација. Унилатерална. Унилатерална, добро, тоа е еднострана декларација или изјава. Да, така. Ние го дополнивме, најчи го дообјаснивме, бидејќи се јавија реакции кои што, да речем, делумно се опратани, и го дообјасниме на втората модена седница на Советот и фактички дадовме насоки од стручна гледна точка, не зборувам за политиката, како треба да се однесува секој еден граѓанин, нагласувам, граѓанин на Република Северна Македонија, значи не мора да биде само македонец, туку секој друг, не ви, кога ќе се зборува за македонскиот јазик, македонскиот идентитет, македонската култура и така натаму. Значи, тоа се беше прифатено, нели, од владата и тоа ќе влезе во тој систем, нели, бюрократски. Меѓутоа, еден дел од критиките се однесуваат на тоа дека со таа унилатерална изјава всушност се забораваат, намерно не, се занемаруваат диалектите и на тој начин се откажуваат. Не, тоа што бугарите не спомена диалекти. Ти рекоа само македонскиот јазик е диалект на бугарскиот јазик. Так, но дали тоа значи, ако вие не кажете... Значи, секогаш кога комуницираме службено, меѓудржавно, на стандарден јазик комуницираме. А так, тоа е стандардниот јазик у својот на македонскиот јазик. Држава, да. И се замислете некој меѓународен договор да се потпише на диалект на италијанскиот јазик, замислете таква смешна. Не е добро. Фантастична илустрација. И на гевгелески да речеме, не видам. Значи се потпишува на стандардниот јазик. За тоа се зборува. Ние го дообјаснивме. Да, тоа не ги одекува директно. Нели ова би требало добро да го знаат, иако се работи за политика, меѓутоа еве овој стручниот дел би требало да го знаат тие што реагираат. Тоа ме чуди, затоа нагласувам, од 5 до 9 одделение се учат овие работи. Како да речам? Какво таблица на множење, не? Можно е да не знаат или пак намерно се жртува угледот научен, стручен за некои други цели кои би биле цели. Што на мене што лично многу ме изневира кога сфати дека се играат подземни игри со македонскиот идентитет и со македонскиот јазик. И сега, ако го користам тоа за да се борам за власт што е легитимно, нели, за секоја политичка партија, многу е лошо. Тоа е исто, нели, како... Тоа е злоупотреба, јас би го рекол. Па, апсолутно злоупотреба. Значи, нормално е дека ќе се повлечеме сите по тоа, знаеме дека ќе има ефект. Ефект на снежна топка, нели, ако направаме на снежна топка, ја пуштам из планината, таа може да стане 10 метри, нели. Зошто? Затоа што ги заваѓа сите засегнати страни, во случајот е снегот, овде се луѓето засегнати, нели, што е прифатливо. Дуи не само македонците, нагласувам, јас го доживев тоа
и во Струга, да речеме, од другите заедници во Струга имаме албанска, влашка, турска, тоа беше кај не знам се каква заедница, нели? Што ни прават другите, нели, со такви збори, што е прифатливо. И потоа се напиша една голема декларација, да речеме, фактички што се препиша историјата на македонскиот писмен јазик. Чекайте, ама ние не преме учебник. Така. Ние даваме декларација. Тоа сега ви исто да га прашам, мислам, дали сега има такво нешто, не, може да биде дел од една политичка меѓувладина. Дај Боже да направиме таква книга, која што ќе отиде во светот, не види, на англиски, на македонски и така. Да, ма таа нема да биде дел од политички процес. Е, нема да, сега. Да, може да помогне во политичките процеси. Значи, злоупотребата, ако смеем така да кажем, е многу лоша работа за што и да било. Во животот, ако нешто злоупотребува, е многу лошо. Јас го имам моето мислење и се разбира, не ми е проблем да го споделам и во ова интервју, но во овој разговор со вас. Меѓутоа, професоре, дали може би жртвувањето на стручното ниво, на научното ниво, интелектуалното, ако сакате, ниво, освен тоа што е борба за власт, може би истовремено е и намера да се попречат евроинтеграцијските процеси. Мене многу ми изгледа тоа како обид да се атакува на основите на македонските национални интереси и стратегија. А тоа е да се интегрираме во Европската унија. Ако смеам, ако мога да го прошијам тоа. Повелете. Значи, јас педав 14 години на Университетот во Загреб, македонски јазик, и не само македонски јазик, туку и македонска култура во поширока смисла на зборот. И тоа беше еден момент кога Хрватска се бореше, нели, најнапред во ЕУ да влезе, незиниот предлог падна 2008, ако не се лажам, нели, во Букурешт, и хрватите беа многу бесни, мислам, фала Богу, дел од хрватите и јавноста, и се споредува, како може ова држава да влезе, сега не ги споменувам мињата намерно, колку сме ние поразвиени, колку покултурни од онаа држава, онаму, а зошто нас не одбила, и така. Дојде и тој момент, нели, во Хрватска се развиваа кампањи, нели. Меѓутоа се разви едно движење не у ЕУ. Да го кажам. Се сеќаваме на тоа, го имаше и во други земји. Јас ги гледав на Илица од време на време, нели, попладневните часови како демонстрира не у ЕУ, не знам од која причина, не знам од која причина, не знам од која и така натаму. Меѓу другото и заради тоа дека ќе го изгубат хрватскиот идентитет. Меѓу другото и тоа беше едно од основните, што сега преме и така. Денес хрватскиот јазик е официален јазик во ЕУ, а не знам дали знаете дека од нова година... А нема ни трага од не у ЕУ движењето. Да, на пара го има, не ли? Имено, да. На пара, значи, на хрватски се пишува, не ли? И така натаму. Значи, стана еден меѓународен јазик. Хрватскиот е мал јазик, да се разбереме, поголем од нас. Но тоа е потврдува ориентацијата на Европската унија и третира сите различни заедници еднакво и да им даде уважување, обединети во различност. Затоа може би, сега веќе не е тоа, моје не е тоа. Тоа е моје размислување, односто не е моје да давам крајни судови. Може би лежат и некои економски интереси, политички интереси, и што знам шест какви се други интереси, може би што знам и други некои лични интереси и така натаму. Но, за сеќа, тоа движење во Хрватска спадна и до еден момент кога Хрватска влезе во ЕУ, нели, беше прво објавено, потоа беше таа свеченост, нели, на главниот поштат. Јас на паузата на моите часови истрачав, нели, надвор да малку на возу да ме фати, така, и сега еден ми вели, дај ми пиво, еден пензионер. Да. И јас му велам, добро, нема проблем, и така, ти си викал од Европа, реков, дај Боже. Од една држава која ше многу подалек од Европа од вас. Ова го кажам како анекдота што го доживам. Значи, фантастично. Значи, оно е отпад, нели. Да. Е, сега. Тоа е вака анекдота, не видимо, симпатично. Меѓутоа, жално е кога се злоупотребува повторно. Повторно велам, да. Може би некому не му одговара да се случи тоа, македонскиот јазик да влезе, да стане дел од европските јазици, да, од јазиците на Европската унија. Европската култура. На некој начин
јас нема суштината на, на ова цела постапка, на овој цел процес. И на некој начин може да се каже дека во земјата се создаде или се зајакна тој антиевропски или антизападен сентимент. Дали мислите дека е тоа и во насока на интересите на одредени странски центри, знаеме на кого мислам, и, впрочем, може би дури и мотивиран на некој начин, помогнат. Најверојатно, да. Вие, бидејќи сте на катедрата, сигурно знаете за такви влијанија. Значи, јас го размислувам тоа, не ви како човек, најверојатно да не сум политичар, најверојатно да. Што е жално, бидејќи ние треба да си гледаме нашиот интерес. Значи, нашата култура, нагласувам се од мојата гледна точка, нашата култура, нашиот јазик, нашиот фолклор, нашите јадења, нашата музика, нашиот филм, нашето сликарство и така натаму, може да се развие во една поширока заедница и со почит кон таа поширока или пошироките заедници кон другиот. Многу често, нели... Со закон и со буџет на Европската унија заштитени. А тоа е посебна приказна затоа што е, например, и без да влеземе во Европска унија, да, споменавте да, два многу важни проекти кои... Не, важни работи за македонската култура, што ги споменав, сега има и други. Така. Можам да замислам кога би биле во Европска унија, колку... Многу повеќе. Да. Немаше никој да се случат да не беат оние фондови за Европска унија за форсирање на малите заедници. Тоа е факт и уште нешто имам... Имав можност ели, да зборувам со луѓе кои што се чувствуваат македонци во Република Грција, кои што ете преку такви фондови успеале да остварат некои проекти и дури имам присуствувано на концерти на македонски песни со пеење, нели, во воден и така натаму сега. Значи, најслободно, повторно благодарики на што? На политиките на Европската Унија. Тоа е, навистина, поента која мора да се запомни. Јас на крајот би сакал да ве замолам да, да упатите ваша порака до македонската јавност, особено до оние кои се во вашата сфера, во вашата област, литературата, јазикот, лингвистиката, особено имајќи предвид и еден проглас за заштита на македонскиот јазик кој младите лингвисти го подпишаа. Која е вашата порака до македонската јавност и до сите кои се занимаваат? Тоа што јас ви го подпишал за заштита на едни во рамките на Европа, тоа е фала Богу, не ми се разбира. Кој може да биде против, значи против себе си да бидам, не, не е случајно. Меѓутоа, да ги избегнуваат замките, односно мамките, да влегуваат, да луѓето да стануваат инструменти, особено кон младите, наради да речам на некои политики кои што не се добри, кои што не се позитивни, туку се борат за многу приземни цели. Ето, тоа би бил прогост. Многу ви благодарам за ово интервју, професоре. Благодарам и јас. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.